prvo, cijelo to moje formalno obrazovanje, odnosno dodiplomske te studije, se, to je moj najprirodan, da rečem, način na rabota, poradi toga što sam obrazovana kako slikarka. A osvan тоа, веројатно и заради средината од која што потекнувам и мојот дом, во кој што сегарството беше многу присутно од секогаш, од многу рано сум, мислам дека имам многу рано научено да гледам слики и да читам слики. Во тој поглед, системот на конструирање на една слика или јазикот кој што една слика може да го понуди на гледачот, е нешто во што се чувствувам многу комотно и ми е многу комотно да не само да го читам тој јазик, туку истовремено и да моите мисли ги конструирам на тој известен јазик. Користам и цртеж доста, меѓутоа цртежот е доста непосреден начин на израз, а тоа што мене во голема мера ме возбудува во сликарството, тоа што ти таму можеш да работиш и да работиш и да работиш и многу од нештата. Например, често се случува да недоволно скицирам, да речеме, па потоа процесот на сликање ми трае многу долго додека да искалибрирам целата композиција да стои, меѓутоа тоа ми се допаѓа, заради тоа што тука доаѓам до доста случајни ситуации или грешки, кои што одеднаш ќе се претворат во нешто што има смисла, кога нешто друго ќе искомуницира со тој дел од композицијата. Начинот на кој што се формира таа слика, начинот на кој што се третира бојата, да речеме, каде што некад има коагулации, некад има чисти површини и така натаму, е еден систем преку кој што сетилно можеш да почувствуваш и непосредно да влезаш во замислата како тоа нешто е, да речеме, создадено, или едноставно да реагираш на тоа нешто. Поради тоа, дури и кога се бавам со некои теми кои што решавам на крај да ги решам на некој друг начин, процесот на сликање позади во ателје, на слики кои што може би не мора да излезат на крајот од ателјето, ми е нужен како малтене филтер преку кој што самата се калибрирам за тоа како функционирам во други медиуми со кои што исто така знам да работам. Или сакам да работам. Во смисла на споменикот на слободата и целиот проект со споменикот на слободата, мислам дека бидејќи ева вака да речеме дека тоа изгледа дека идејата е и е да се оживее некој споменик кој што паднал во некоја заспана малку форма, не е тоа само заради заживувањето на физичкиот простор кој што е тој споменик, туку мислам дека има некаква врска со заживување на некој, не на некои конкретни идеали, него идеалот како таков, како некој порив кон нешто што може да се облагороди и да стане нешто убаво. Во известна мера, тоа има и малку врска со на претходно што го зборувавме со сликарството, заради тоа што за слики е потребно една друга дисциплина на окото да си посветиш време, да можеш да го восприемиш, да го изанализираш и да го разбереш. Мислам дека тоа се случува и во споменикот на слободата, меѓутоа да речеме кај токму кај нешто што е тука многу убаво е што не е важно, не може да го разбере или не мора да го разбере само некој кој што мора да има темелни познавања од архитектура или од историја на визуелна уметност или така натаму, туку самото бидување на тоа место нуди едно непосредно искуство кое што може да е врзано едноставно со светлина или со сонце или со географска местоположба. И искусувањето на тоа такво место има еден квалитет на ослободување кој што мислам дека е важен и дека е и дел од архитектонската и уметничката порака на тоа место. А тоа пак е врзано со еден идеал за правење нешто заедничко кое што би можело да биде култивирање на нешто колективно. Кај споменикот на слободата ми беше многу важно да се собере таа архива за да може таа приказна да излезе во комуникацијата измеѓу тие податоци, да речеме, за споменикот или тие различни пристапи кои што луѓето го толкуваат, да се дојде до таа приказна која што всушност разгалува, а тоа е тоа дека тоа е она благородниот момент на целиот тој споменик, кој што е врзан со слобода, ама е врзан и со широкоградост и со љубов, да кажеме. Процесот на работа на книгата фати
скоро околу две години, поради тоа што интервјуата што беа правени за книгата излегуваа едно од друго, да речеме, и често пати беа предизвикани од некои архивски материјали кои што беа најдени, да речеме, за кои што исто така беа исконтактирани повеќе различни институции во Македонија, што од државно ниво, што од полокални институции во Скопје и во Штип, односно Кочани. Меѓутоа, исто така ми беше, беа направени дури некои интервјуа кои што не успеа да влезат во книгата поради тоа што, поради тоа како се врзуваа со остатокот од материјалот, да речеме, меѓутоа, беше интересно да се видат сите различни аспекти на да речеме, кои што може да се анализираат кај тој споменик. И нормално почнав со Радовен Ragjenovikj како автор и мислам дека текстот кој што е во книгата, текст измеѓу интервју измеѓу Стеван Станич и Гligor Čemerski од почетокот на 80-тите години, беше исто така многу важен почеток и на извесен начин го постави тонот, да речеме, на книгата, поради тоа што во последниот, практично последната глава од тоа интервју е насловена «Маркс не творел за Сталин», можност на човекот да гледа напред кон поблагородниот аспект од своето постоење и од тоа и од неговата дејност, поради тоа што светот и вака и така е доволно полн со несреќа, меѓутоа таа широкоградост да се пристапи кон нешто и покрај сите лоши, да речеме, лош контекст, беше нешто што навистина беше двигателна сила при правење на книгата и се надевам дека тоа произлезе и од сите, дека тоа некоја порака, да речеме, на книгата. Инаку, срекна сум што имаме различни типови на интервјуа кои што се по присно, да речеме, врзани со создавањето на тој споменик или некои очи кои што го гледаат, речи си па субјективно тој споменик, додека има и доста по-објективни гледања или по-холистички или по-висок план, по-широк некој план. Еден голем број на информации и не само на информации, туку на различни типови на податоци и информации кои што треба да бидат, речи си, скурирани во една читлива варијанта, бидејќи материјал има многу, а не секој материјал одговара во целата таа целина. Во главном, мислам дека навистина ми помогна да се систематизирам и да разберам како од едниот до другиот текст во дупките кои што се отвараат измеѓу, бидејќи таму има и архивски материјали, има текстови кои што се пишувани во 80-тите, има текстови кои што се денешни толкувања на тие текстови и едно, или пак нешто сосема друго. Меѓутоа, ми овозможи во тој простор, она време, простор, материја, да речеме, да создадам некој систем во кој што сум способна да ги ставам тие ствари, тие нешта заедно, за да тие кажат една специфична приказна која што е мојот поглед на темата со која што работам. Буквално отелотворување во едно нешто кое што сега во себе има едно акумулирано искуство на претолкување на нешто што веќе постои. Бидејќи тука имаше и други обиди кои што се случија и кои што имаат друг некој квалитет, без разлика дали е тоа, речеме, представата која што таму се случи, која што го заживеа местото на еден начин кој што веројатно сама книга не би, друг е моментот на присуството, физичкото присуство на толку многу луѓе на едно место, меѓутоа, бидејќи според мене нештата се поврзани едно со друго, таа почувствувана таму енергија во моментот кога толку многу луѓе се собираат и учествуваат заедно во некој таков празничен настан, му дава па моќ или она, како се вика, гориво на желбата да се направи таа една анализа која што во форма на текст би ги овозможила за читателот на подолги стази да ги почувствува сите нивоа или слоеви на различен тип на емоции или интелектуални дразби што може на вакво место да ги предизвика кај некој кој што се занимава со него како гледач или читател. Искрено мислам дека е одлично време да се преиспитаат некои од поентите на таа модерна од тој период, поради тоа што
Мислам дека не целосно како цел систем, дека е супер да го плукне залепи сега денес, меѓутоа мислам дека делови или некои неистражени форми на иднина кои што биле замислени, а не се остварила, за ова пишува, да речеме, Борис Буден во голема мера, дека навистина имаат потенцијал денеска да мотивираат луѓе кои што на кои што тоа им треба. Без разлика дали се тоа, не мислам само на креативните професии, тоа дисциплините на уметноста и духот и културата, туку мислам и на општествата како такви. И во тој смисол, пак ќе кажам, проектот врзан со споменикот на слободата не е врзан само со еден одреден споменик, туку е врзан со еден систем на вредности и идеи, кој што сметам дека во себе држат нешто благородно, која што ден денес, кој што сега чека да биде разбудено, активирано и употребено во нека нова благородна цел.